Во рамки на шестата меѓународна конференција која се организира на тема „Применети интернет и информатички технологии“, денеска во Битола се одржа панел дискусија. Првиот ден на оваа конференција заврши со педесетина презентации на 113 автори од 12 земји, а темата на денешната дискусија беше дали Македонија и земјите од Западен Балкан можат да бидат следните аутсорсинг дестинации, а дискутираа неколку консултанти. Тие ќе реализираат панел дискусија со претставници од дури 24 компании од Република Македонија со некаде триесетина слушатели. Ќе може да се развие дискусија на темата како Македонија и земјите од Западен Балкан да станат аутсорсинг дестинација, со надеж дека навистина ќе се зголеми пазарната вработливост на она што универзитетите го продуцираат како кадар. Пленарните предавања на оваа конференција ги одржаа еминентни професори од универзитети од неколку земји во светот, како и европски бизнис консултанти, кои истакнаа дека овој дел од Европа има потенцијал да се развива како аутсорс дестинација. I think it has potential. I mean, I think it's Јас мислам дека има потенцијал, има многу интересни предности и секако направени се многу истражувања и многу возбудувачки работи се прават или се веќе направени. Но очигледно постојат и предизвици. Клучот за успех, мислам дека ќе биде да се успее во тоа владата, академските професори и оние со академско образование, како и бизнис секторот да работат заедно, за да се осигура дека ќе бидат надминати сите предизвици. Организатор на оваа меѓународна конференција годинава беше Факултетот за информатички и комуникациски технологии од Битола, заедно со Техничкиот факултет Михајло Пупин од Зрењанин, Република Србија.